Пет нови паркинг простори во Карпош 1. Продолжуваат градежните активности, со кои значително се подобрува животот на граѓаните во оваа општина. Согласно врските кои што сме ги преземале према граѓаните на Карпош 1, општина Карпош гради пет паркинг простори. Тоа се на улицата Никола Тесла 8, 12 и 16, како и на улицата Гиго Михајловски 2 и на Руѓер Бошковиќ 5. Тоа се пет паркинг простори со вкупна површина од 2500 метри квадратни, значи тоа се паркинг простори за отприлика 80 возила да можат граѓаните нормално да ги паркираат. Во исто време на некои од овие паркинзи поставуваме и атмосферска канализација со цел да имаме поквалитетно одводнување и основната работа е да може да обезбедиме поголем паркинг простор за граѓаните од Карпош 1, затоа што овој дел од општината е доста густо населен. Во изминатиот временски период, општина Карпош, сите делови каде што имаше простор да се направат паркинг места, веќе тоа и го направи, со ова практично ги заокружуваме сите оние барања што ги имаат граѓаните за поставување на бекатон коцки или било какво решение за паркинг простор. Дали имате прашања? Се извинувам, целата инвестиција е некаде околу 3 милиона и 300 илјади денари и е платена од буџетот на општина Карпош. Кога станува збор за инфраструктурата, активностите продолжуваат и во наредниот период. Освен паркинзи, се градат нови улици, тротоари, плоштади, како и новата општинска зграда.